Перманентното образование е многу важно за секој чинител во општеството, не само на учениците, не само на наставниот кадар, туку и многу е важно истиот процес да се спроведува кај директорите, со насока на тоа што компетенциите кои што треба да се развиваат кај директорот се од многу важна улога за едно училиште да се справи со предизвиците и едноставно да ги следи трендовите кои што се наоѓаат, кои што се застапени во било кој образовен процес. Може да се каже дека директорот е тој кој што е промоторот во едно училиште, срцето во училиштето, кое што уствари тимски треба, има задача да ја спроведува со целиот колектив работата во училиштето, да дава поддршка и нормално треба да биде добро подготвен за да ја даде таа поддршка на колективот, на учениците, на родителите. Овој проект кој што всушност се однесува на јакнење на капацитетот на директорите за инклузивна училишна култура, ни овозможува да нашите компетенции да ги продлабочиме сите оние потреби од акциски истражувања, чекорите како да се спроведат акциските истражувања, а се со цел да се подобри процесот во образованието во училиштата. Би препорачала да се вклучуваат директорите на вакви обуки. Тоа, мислам, ќе биде од интерес на целиот образовен процес во државата.